Во следната емисија од домашна ТВ ординација ќе гледате 4 причини зошто се будите изморени. Еве како за 3 дена да ослабнете 5 килограми. Здравието е поврзано со бојата на очите. Зошто треба да пиете кафе пред тренинг? Природен лек за висок шеќер во крвта. Зошто мажите треба да внесуваат витамин D? Негативните страни на џвакањето мастики. Домашна ТВ ординација, четврток, 11 часот и 15 минути.